Концептот Inception инкорпорира технолошки модули напојувани со вештачка интелигенција која групацијата Stellantis ја развива во неколку сфери. Очигледно е дека Peugeot го најавува следниот чекор во својот нов, поедноставен и порафиниран дизајнерски јазик, кога планира да го имплементира во својата понуда од 2025 година. Предниот дел на модуларната светлосна карактеристика, која вклучува сензори и светлосни елементи со препознатливото 3D зголемено лого на Peugeot во центарот. Технолошката лента се протега хоризонтално по должината на вратите, преку која се пренесуваат пораки на возачот и патникот додека се приближуваат. Бруталната форма на надворешноста е прошарена со минималистички, но извонредно функционални форми на неопходните елементи како што се светлосните групи. Овака скоцканиот екстериер наговестува дека крие моќ, престиж и решенија кои се посветени на внатрешните вредности, ориентирани кон сосема ново искуство во употреба и престојот во кабината. Во фокусот се вештачката интелигенција, новиот кокпит и технологиите за автономно возење што ги развива групацијата. Два компактни мотори, еден напред и еден во задниот дел, се комбинирани за да генерираат моќност од 680 конски сили. Предвидена е можност за бежично полнење по пат на индукција, исто како сегашните паметни телефони, на батеријата од 100 киловат-часови. Помина само 10 години од представувањето на извонредниот i-кокпит, а веќе се најавува негова следна генерација. Тука Peugeot влече инспирација од видеоигрите и најавува потполно нов систем за контрола. HyperSquare содржи екран налик на таблет со пиктограми што прикажува контроли за различните системи во возилото кои ергономски се контролираат со палец без да се одвојува раката од управувачкиот столб. Peugeot планира да има HyperSquare технологија достапна на сериските модели пред крајот на деценијата. Interception концепт ја представува ориентацијата на Peugeot, употребата на возилата да ја донесе на следно ниво, во кое престојот во кабината и времето поминато во неа ќе бидат квалитетно исполнети и нема да бидат губење на скапоценото време само со една цел.